Раз, два, три и... Leandu, te quiere copi. Provoci, provoci, ei. Provoci, provoci, ei. Faço um cena com a que me estava tu cabelo. Já se računam zvezda. Tije dva sata što imam, se pokažem kako zvezda. Leandu, si la kelerma, kelerma, kikikiki kelerma, kelerma. Правилно генгстер рап, кинг джипси истори, диктели майца, пиравова пиштори, балалки якна, алцарско круна, ака напали туте авена орува, ей, ей, огето дори, огето кари, мафа дебут лафи, ака чумине от ретовари, шун, шун, вакерен кухиз да без, кинг джиджи джипси, гето ше бесно реп, е. Ние немавме настапено на такви места, мислам, како што се Зиге, да кажем, или Роскил, на толку голема публика, толку големи луѓе и различит народ, за разлика од нашите. Мислам, тоа е нешто многу убаво и добро е. Особено, мислам, чувството е многу добро, многу добро. Хајде каджа упре, а вие сабо тако пазари бари кушва, еј, чека дика викас, кого шу жома роди ве. Соа маре чија, еј, и тети линге обе. Разно музиката ли се која страна, кој на джанела, кая мари веб страна. Шутка гето агер вики не нала, фатко коленге со мрзи не нала. А маре чијенге на штите пене ништо. Од сега сме сонувале ја и мали, направено концерт на градски. Мислам дека ќе се освари некад. Американците, знаеш, кога одат со авиони, па кога одиме таму, ние од така отидевме со авион, па таму стигавме, имаше новинари, не пречекаја да направат со нас интервју, па отидевме во хотелот, другиот ден отидевме на концертот таму, па имаше многу гужва, ептен, па не знам, околу 15-20 хиляди луѓе имаше. Само гледавме да искочиме да пееме. Познавам целата светска музика од Битлси, Deep Purple, нашата јул музика од Бело Дугме, Лебисол, нашата македонска група. My band is Шарамарап. Мрди лево десно, лево десно. Денц, денц, оу. Мрди ту, ей, слоу. Мрди лево десно, акава на магела бутесо, ей. Мрди ту, сасо мрди наваме, ей. Кел ту, ту, сасо келаваме, ей. Лево са уге, буту чите лей. Опит бут гадно, чивала туте мрди не. Каля и се, бала ле. Музиката раѓа херои. Некои музичари се херои на цели генерации, некои на одредени групи, некои само на неколкумина.
Најпосле бројката воопшто не е важна. Приказната за шутка Рома Рап започнува во еден подрум. Значи постоиме од 2009 година со помош највеќе на нашиот менеджер што е Петар Барварич од Словенија. Јас со него соработував со Пицикато оркестарот како трубачи, меѓутоа он бараше нешто ново, нешто поинтересно за презентација за надвор и дојдовме до идеја да ги побараме раперите од шутка. Спојот што го прави шутка Рома Рап е најмодерната хип-хоп музика, во позадина свири изворна ромска музика, тонови. И тоа е интересатно, нормално за Европа, за пазар. Најмногу се радувам кога има многу свирки, многу концерти, многу фестивали. Тука ми е меракот. Значи, од мали нозе, јас сум за посвирката. За побубњевите, тука највеќе, таа работа ми е најпрекрасната работа. Еднаш ми се случи, ги продади тапаните. Ова е вистинска случка. Требаше да... Мојата фамилија беше у странство за Франција и ми кажаа дека ќе ми прават документи и ја ги продадов бубневите. И знаеш ли како јас се чувствував? Како да имав мал инфракт. Сум бил неспособен, немав морал, немав еднина, немав. Само вака се куитам, а кога ги имам бубневите, кога се купив пак, добивам енергија, ги бришам. Доволно е да ги гледам, да ги бришам, да ги негувам. Тука малце да си удирам, да си вежбам. Тоа ми е у срцето, тоа ми е у крвта. Гледајќи менаджерот дека пред првиот албум од CD-то ние во живо го презентираме многу поефективно, вториот албум го снимавме буквално во живо. По само две години постоење, успеваа да се искачат на сцените на дел од најпознатите европски фестивали. Уникатниот музички израз широко им ги отвара вратите на Зигет во Унгарија, каде стануваат редовни гости. Тоа е докажано дека надвор сме повеќе прифатени отколку во Македонија. Надвор сме многу прифатени, мислам, нашата музика е специфична, што само што ќе слушне некој се знае дека станува збор за нас. Нема други некои што сработија такво нешто. Мислам дека е многу интересен сплет од тедно и до рапот, хип-хопот и неон збор, затоа многу интересно се вклопува, многу интересно. Луѓето знаат горе како да се забавуваат. И тука има луѓе што знаат, ама не се толку како што се луѓето од запад, мислам. Не прифатија и тоа убаво и мислам изненадени се, таков спој до сега нема слушнато. Интересно е ромски, знаеш, и музиката тука и така. Имаше еден, како да ти кажам, менаџер од Македонија, ама мене иде вака ми вика: "Ти си од групата Шутка Рома Рап?" Викам: "Да." Абе, ти по-добро да беше у Нью Йорк, вика, што имаш убав глас, вика, може би ќе го поминеш и еми, не, мало, она, знаеш, викам, штета што не су, е, веќе што сум в Македонија. Сега сме малце попознати, да викам, зашто одиме ваму таму, ама не, далеко сме уште за звезди, така да видиме некои
Таму кога настапувате пред луѓето, што дали? Па таму кога настапуваме, као да сме некои големи звезди. Многу позитивно не примат. У класа хотели. Сите музичари веќе пишуваат по Facebook, по коментари. Меко Гаро, кај си стигнал, по кои сцени си веќе? Ти си звезда, човече. Не свириш веќе во прашина, не свириш веќе по сонце, не свириш надвор. Патот до врвот е тежок, особено кога доаѓате од мало место и од сиромашна средина. Тој пат бара многу жртви. Понека, знаеш, кога пушта многу музика, мајка ми вика, главата ме боли. И жена ми знае за музиката. Нема тука љубомор и кажав. Ја ме гледа со некои женски, поспочина, танчерки, по 5-6. Тука нема љубомор. Имам среќа што стоиме многу добро со жена ми, се сложуваме околу се. Она на почетокот тоа знаеше дека се бавам и со рап музика и со све живот, кај има пари ниско таму. Така да не ни правеше проблеми за ништо воопшто. Па така ја запознав жена ми по концерти. Сепак, највозбудливите и најинтересните моменти во кариерата на секој музичар се случуваат на концертните турнеи. Можете да предпоставите што се случува во комбето со кое 12 музичари патуваат на концерт. Циркус без пари. Тоа се случува. Да. Првите 8 сата. Да, првите 8 сата е заврканци цело време, вица и заврканци. Изморат, кога ќе се измориме и после го тоа, ќе спиење и после тоа. Нема. Во самиот хотел, кај што престоивме, тоа е 4 звезди хотел, многу јак хотел. И кога влеговме, само што влеговме у лого, имаше добро дојдовте Шутка Рома Рап. Ама имаше прирачник дека ако отвориш интернет, 24 часа интернет ако уклучиш, некој си гледа порно. И ја удрија шифрата, тоа се уклучи на 14 евра. И си кјутат, си гледат. И заспа, утре ден ту рецепција, го викат шефот, нашото до оркестар Мендо, вика има за плакење соба 412. Кој? Па он гледал. Не, па он спиел, ја не гледав. Секој град во светот има населби кои се разликуваат од остатокот од градот. Населби за кои добивате впечаток како да се паднати од небо или едноставно донесени од негде и додадени во тој град. И Скопје има таква населба, Шутка. Опеана во многу песни, прикажана низ десетици филмови, раскажана во безброј приказни, Шутка е една и единствена. Оригинална е Шутка. Да, баш оригинална е Шутка. Секој си има свој стил, секој си е свој. Никој не копира никого. Тоа ми се свија и Шутка. И јадењето е ефтино. Тука сум роден, тука растам. Улиците, децата, комшиите, другарите, браќата. Кај нас у Шутка се свири од сите страни. Кај нас е изворот од музиката. Се свири бугарска, се свири албанска музика, се свири турска, се свири сите изво, грчка музика се свири. Значи, како се граничиме, така доаѓа и музиката. Шутка е населба со сиромашни жители, но со богат дух. Тука сите се музикални. Сите знаат да пеат, да играат, да свират барем на еден инструмент. Но и сите знаат да рапува. Лека лакераве е Шутка, ке е прозра, е овисаске. Пачо.
Moj čudin džama, me mandum la buk samo oj čudin džama, ej. Ko se to lak je dozirin dja, ama, a da je čajna si me ozbiljno na. Zamer ke tes na kođe pe, na ne leke, panda ko purano vreme, rapov ke rela, a sav ke mak se mige, od hute štine la lela dela. Palanki jakna, al carsko kuna, a kana pali tu te aveno uruva, ej. Rapot ke posti vo šutke i ke go ima rapot. Толку е. Секова почеток тано шукар, после му ела лошно. Дали тука грешин или ой на небитно битно ловек е проблеми. А ке решим ган тут му каманен палал, ни на иран ган тут. Да бидеш рапер, значи да го живееш рапот. Но во Македонија од рап музиката ниту можеш да живееш, а ниту пак можеш да преживееш. Од шутка Рома Рап, себе си може да се наречат рапери и музичари само во слободното време. Преку цел ден ти ја водат живот, како и секој друг жител од нивната населба, обременети со грижи и со обврски обидувајки се да заработат доволно за да преживеат. Со шиењето се занимавам веќе 15 години, мислам вака, професионално како дуќан. Тука држиме постелнини, јоргани, душици, такви работи. Пола сме производство, пола е трговија. На колку звезди кои настапувале на фестивалот Зигет, музиката има само хоби, а не и професија. Колкумина од тие звезди имаат работно време од 12 часа на ден, а потоа крадат час или два од времето потребно за одмор или времето кое може да го минат со семејството за да се вратат на својата љубов, музиката. Мислам на мојата тезга, как, дали ќе продавам, дали ќе правам, а тука малце ритмовите ги заборавам и децата ме карат, вика, а не си продавал? И такви случаи се случуваат у свирка, па понекогаш грешам. И по 5 минути се сконцентрирам во музиката. Што ова работа малце е по психичка трговијата. Продаваш нервози, ти доаѓа муштерија, ти растерува све, не ти зема ништо. И тоа се во текот на денот ми прави проблем после свирки таму. Да имаме бар во месец, да кажам, по 3-4 концерти, ке имаме профит, нема да работиме ништо друга работа. Само ке биде оваа музиката наша работа. Ама од музиката не е тоа, тоа. А освен со рапот, значи, јас сум и градажен мајстор, работам фамилиарно, имаме семен бизнес, ја, татко ми, брат ми, сите сме мајстори градажни. Цела шутка ја градавме, може би. Друго, и камерман сум, исто снимаме по свадби, и еве и продавницата имаме со колегата, со баджанакот, со градочерот, со братот. Зашо е продавницата? Што правите? Продавницата? Продавницата е венецијанер, прозори, ламинати, такви работи. Има работа, ве викаат? Има работа, ама знаеш, Македонија, ако работиш една работа, ништо, мора да работиш повеќе, мора многу повеќе да работиш, па да живееш онака како што треба. Па ја работев на една фирма тука, Скопски Легури, работев на печка. Значи, на прво место ми беше таа работната. Работното место, а освен работното место, значи, после тоа слободното време, само за музика го користам. Значи, на ништо друго, освен на музика. Со рапот е тешко да преживееш во Македонија. Сврно е тешко да преживееш во Македонија, пошто рапуваме само хонорарно. Мора да имам уште нешто за нас, за да работиме. Освен музиката, трговијата и таксито, шутка, нема друго. Друга екзистенција. Ние, ромите, малце сме понеписмени. Со школото малце уназад сме, сега почна оваа генерација малце со учење, па има некои школувани деца, ама еве мојата генерација малце беше позаустаната вака, со осмо, со средно, и моравме да се снајдеме кој музика, кој трговија, кој такси ќе вози. Ушутка, тоа е животот. Тезгата на Меко, машината за шиење на Даде и дуќанот за ролетни на Мали и Таки, веројатно уште долго време ќе бидат главната сцена каде ќе настапуваат овие музичари. Мена патинава о Майк, Адида Сојана нема Найк, рапера сием са андерграунд, и глума шуј шишкартинава тумен глумција рап, шутка чипси ки чипси е вудписи, виски која стани бешела специјалисти, професори под из репрезентари шутка, ора пако манкеате на леја киндар чунгар. Реп репрезенти сум напрел 100. Надпревар за флоу, фьючуринг за нов гол. За хейтери сме болка, редиме рими со поента и полка. Шут, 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 карома, рап и пука. Рокат од душа, светот е помал од неа. Слушај, ово МС е помали од прав. Дигај раце,
горе покаш от карома рап. Роб рап ме ко тренд, на келава бек. Панч буфе комо рап, мустови кинен. Хардкор рап или андерграунд рап. Яо, яко мо флоу, насиум саро тубак. Иллюзия ки година, цидингим хероин. Кало ки фаца сиум, унищинава ту чоровин. Бешки бул, але туке, ми лекция ава сардо. Не треба да ги ангажираме момците од популярната серија Mythbusters, за да сфатиме дека голем дел од предрасудите за ромите се само мит. Западните земји во последниве неколку години, Шутка и ромите ги споменуваат само во новинарските извештаи. Шутка беше меѓународно озлогласено место, од каде наводно тргнал најголемиот брано азиланти во потрага по парче леп во развиените земји. Но вистинската слика е поинаква. Ромите се сепак тука, останале во Шутка. Многумина од нив само Шутка може да ја наречат свој дом, а членовите на Шутка Рома Рап го прават токму тоа и се борат секојдневно со овие предрасуди. Дел од нив ќе поминали азиланската голгота. Остана без работа, значи ми требаше пари и све слово за да преживеам. И тие пари што ги имав на страна, решив еве да си играм коцка, да пробам да видам како е на запад. Отидовме таму и само што стапнав таму не ми се свигаше запад. Про луѓето, понашањето на луѓето, карактерот, друг менталитет, не ми се свигаше, така да се врати брзо. Влијаеме на многу млади луѓе и фала Богу што ние сме првите, така што изнесовме ромската музика, ромска трап, што го изнесовме надвор од Шутка и надвор од Македонија. Па и доли сме, и доли сме. Кога ќе шетаме по улица, знаеш, ни ги пеат песните, кога ќе не види некој. Знаеш, се облекуваат, сака да се облекуваат. Мислам, не се облекуваме, не знам колку, а? Аме, еве, знаеш, еве, како личност е, Алалион е, се облекол така и ја, еве, ја, или Феджо, или К1, не знам, не знам. На светските сцени, каде излегуваат рамо до рамо со големите звезди, тие се однесуваат скромно, онака како што тоа го прават секојдневно во нивниот дом во Шутка. Кога отидевме во Будимпешта, беше 2011 година, тогаш завршивме концертот и све, отидевме да си прошетаме, еден ден човек дојдел за нас и вика, дали сакате? А ние го разбирахме што сакаш да ми даде джоинт. Ние викаме, не, не пушиме ние. И не вика, какви рапери сте вие кога не пушите? Викаме, тие сме ние. Природни, вака псипеме, не пушиме ние. Тука игра улога ова финансиските средства. За да направиш такво нешто, ти требаат пари. А и не сме такви ние. Не сме по нешто такво. Значи, уживаме така природно, не мора да се дрогираме или да пиеме или не знам што да правиме. Возејки се со комбето, кое ве придвижува до блескавата сцена, а ве оддалечува од суровата реалност, зад вас остануваат и маките, и проблемите, и предрасудите, и неправдите. А пред вас е подобра иднина, светска слава, звездани мигови, кои само чекаат да ја пружите раката и да ги зграпчите. И ако денес живеете за музиката, утре да можете гордо да кажете дека живеете и од музиката. Okay. Yeah. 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 Yeah